Три години после концептот Кија го представи најголемиот свој модел во историјата. Се протега на точно 5 метри и покрај возачот има простор за уште седум патници. Голем е и моторот, кој од своите 3,8 литри извлекува 290 коњски сили. Тие преку осумстепена автоматика ги задвижуваат предните или сите четири тркала. На возачот од помош ќе му бидат шесте режими на работа, кои влијаат на дистрибуцијата на силината по оските и тврдината на ослонувањето. Надворешниот изглед со помалку грубите сирови линии и преддимензионирани детали во целост е прилагоден на вкусовите на американските купувачи. Од друга страна, внатрешноста е вистинска ризница на технологии распределени во повеќе пакети. Засега од Кија воопшто немаат објавено никакви информации за перформансите или пак цената. Kia Telluride е дизајниран и развиен во Соединетите Американски Држави. Таму и ќе се произведува и веројатно ќе биде понуден само уште во некои азиски земји. Шанси да го видиме во Европа скоро и да не постојат.